Добра вечер, ви посакувам во Дневникот на Телевизија Плюс за последниот петок од февруари. Ова сте настаните на денот. Водата е безбедна, може да се консумира. За кошаркарскиот клуб Куманово има заинтересиран купувач од Нов Зеланд. Здруженијето Доверба има нов проект со почит и разбирање. Водата во Куманово е безбедна за пиење и може да се консумира, тврдат надлежните од Центарот за јавно здравје Скопје, како и филтер станицата во Куманово. Повеќе во прилогот што следува. Граѓаните да не бидат загрижени, водата за пиење е безбедна и одговара на законските и стручните прописи во однос на физичко-хемиските и бактериолошките параметри, уверуваат од Центарот за јавно здравје Скопје и Кумановската филтер станица. Предходно преку соопштение до медиумите беше доставен лабораториски наод за неисправност на примерок од вода за пиење. Надлежните појаснуваат дека техничкиот проблем е одстранет, а кумановци не треба да бидат загрижени за консумација на истата. Уверуваат дека водата е под постојан надзор од Центарот за јавно здравје Скопје, како и собствената лабораторија на филтер станицата. Анализата за која се работи во вашето прашање се однесува на анализа која е водата уште во процес на преработка, односно нејзиниот процес на преработка, дезинфекција уште не е завршен, така да тоа се однесува на тој примерок на вода, додека примероците од градската мрежа, изработени од истиот завод за Центар за јавно здравје Скопје, покажува дека водата е безбедна за пиење. Се работи за процесот на пречистување на вода, кој во моментот кога е пуштен за додатни количини вода од системот Бединје, тогаш е пореметено, доаѓа до мало пореметување на самиот процес кој го технички кажано збуни системот за земање на примерок на таа вода која продолжува со доработката и преработката и као таква веќе станува безбедна за пиење и дури после тоа таа влегува во системот за водоснабдување на градот Куманово. Надлежните нагласуваат дека нема простор за паника, бидејќи анализите на водата од пунктовите покажуваат дека е безбедна и нема никаков проблем. Согласно со правилникот за безбедност на вода за пиење, Центарот за јавно здравје Скопје работи 11 анализи месечно на водата за пиење низ градската мрежа и до сега нема некој проблем. Ние работиме отприлике 88, да не кажам, преку 100 анализи месечно на водата за безбедно за пиење во собствената лабораторија на филтер станица, така да анализите од градската вода, од градската мрежа се исправни и кај нас и кај нив, така да не би требало да има никаков проблем, ниту да се плашат граѓаните дека водата е небезбедна за пиење. Проблем со неисправност на водата во Куманово е забележано само во 2001 година. 35-годишен кумановец вчера бил приведен откако утрото извршил кражба на приватен имот во Куманово. Лицето се сомничи дека вчера изутрина влегол во приватен имот на улицата Моша Пијаде и одзел повеќе предмети. Украдените предмети биле пронајдени и вратени на собственикот, а лицето било задржано во полициска станица. По целосно документирање на случајот, против него ќе следува соодветна пријава. По спекулациите дека кошаркарскиот клуб Куманово ќе биде продаден, денеска се огласи и градоначалникот Максим Димитриевски. Одговарајќи на советничко прашање на седница на Советот на Обштината, Димитриевски рече дека жител на Нов Зеланд покажал интерес да го купи клубот. Дали таа купопродажба ќе се реализира или не, зависи од собственикот на клубот, а тоа не е Обштината, потенцира првиот човек на градот. Купувач од Нов Зеланд покажал интерес за кошаркарскиот клуб Куманово, рече на денешната седница на Советот градоначалникот Максим Димитриевски, одговарајќи на советникот Дејан Ивановски на прашањето дали се потврдуваат гласините дека кошаркарскиот клуб Куманово ќе биде продаден на странски државјанин. Дали таа купопродажба ќе се реализира или не, Димитриевски вели дека зависи од собственикот на клубот, а тоа не е Обштината. На вас да ви објаснувам што се случува во кошаркашкиот клуб.
Па до пред 5 години во тој исти кошаркашки клуб, кој што првично е приватен субјект, собственик на кошаркашкиот клуб во Куманово е фирмата Оли Травел Куманово. Не е собственик Општина Куманово. Таа иста компанија, кога е регистрирано и направена пререгистрација, не знам како. Значи, станала собственик на акционерско друштво КК Куманово. Сите одлуки ги носи собственикот. Тоа е приватен клуб. Дали ќе се продава приватниот клуб, тоа е одлука на менеджментот, т.е. на собственикот на клубот. Да, имаше иницијатива за купување на клубот и камо среќа да дојде некој да го купи. Не само овој клуб, сите клубови да ги купи во Куманово, но и да превземе обврска и да ги финансира истите, па да не растерети нас како општина, оние средства кои што ги трошиме од некаде 250.000 евра на годишно ниво за финансирање на развој на спортот, да ги намалиме на 50.000 евра и да финансираме само развојно училишен спорт, а приватни клубови, сериозни приватни компании да менаджираат со приватните клубови и како што секаде во светот тоа функционира. Видејќи спорт немате во моментов доколку општината не одели средства, не е тоа случај само во Куманово, туку во целата држава тоа така функционира. Јас сум должен како менаджер на градот секоја иницијатива која што ќе дојде од страна на поедин субјект, како овој случај, заинтересиран купувач кој што дојде кај мене, мислам дека е од Нов Зеланд човекот, се представи со фирма, го поврзав со собственикот на клубот и од тука натаму општината нема никаква обврска. Димитриевски посочи дека во минатото се трошеле 300.000 евра само на кошарка, а останатите спортови биле запоставени. Кумановци сакаат кошарка и еден ден ќе имаат, но парите нема да се делат на странци, туку на играчи од Куманово, потенцира градоначалникот. Но знаете кога ќе имаат кошарка? Кога ќе продолжи ваквото темпо на работа? Кога ќе имаме кошаркари од 12, 14, 16, 18, 19, 20, 21 година? Но кошаркари кои што се од Куманово, а не да ги делиме кумановските пари на ангро, на скапи хонорари, на третокласни играчи од Србија или од соседството, каде што сите знаеме како вешто се манипулираше со сите тие трансакции. На крајот, кога го оставија клубот, го оставија со над 200.000 евра долгови и тоа најголем дел кон управа за јавни приходи за неплатен персонален данок, а луѓето кои што влегоа таму во клубот да ги менаджираат и санираат работите, сушност сватија дека најголем дел од тие стари хонорари до 2017 година бил исплачан во кеш. Па истите тие си пуштија тужби и повторно си земаа пари играчите кои што имаа договори. А сето, тоа го аминуваше председателот на клубот, кој што е еден од главните политички советници во партијата. Така да, мислам дека одговорите треба внатре во партијата да си ги најте, бидејќи тие кои што го родија тој производ, во Куманово се всушност се уште во вашите редови. Според Димитриевски, кошаркарскиот клуб се финансира од донации и ваучери од Агенцијата за млади и спорт. Општината помага со 1,5 милион денари годишно, но тие пари треба да служат за развој на младински категории. Димитриевски вели дека ќе биде предложена и поголема контрола за тоа како се трошат парите. 50-годишен државјанин на Србија бил приведен утринава откако бил виден дека превезува мигранти од Афганистан. Како што појаснуваат од полицијата, тој бил затекнат на улицата Срботомовиќ, каде што со патничко моторно возило Мерцедес превезувал 5 лица, мигранти од Афганистан. Србинот бил приведен во полициска станица и по целосно документирање на случајот, против него ќе следува соодветна пријава, соопштија надлежните. Здруженијето Доверба започна да го реализира проектот со почит и разбирање, кој всушност е продолжение на предходниот, наменет за ненасилна комуникација и подобро разбирање кај средношколците од различна етничка припадност. Проектот се реализира со поддршка на екуменска иницијатива од Република Хрватска.
Со почити разбирање е насловен проектот кој е продолжение на предходниот за ненасилна комуникација, медијација и почитување на разликите, што го спроведува Сдруженијето Доверба Куманово. Проектот се реализира со поддршка на екуменска иницијатива «Жена» од Република Хрватска. Вклучени се ученици од различна етничка припадност од средните училишта на Цебуѓони, Економското Перо Наков и гимназијата Гоце Делчев. Целта е создавање социјална, емоционална и интелектуална клима во трите средни училишта, односно ќе се придонесе за ненасилна комуникација и подобро меѓусебно разбирање меѓу учениците. Големо задоволство е да се проширува, нели, ова како нуклеус на мир што го шириме, ненасилна комуникација и медијација. Овој пат учат нови 24 ученика од различни етнички заедници и почитување на разлики, исто така нови 24 ученика од три училишта, Наце Буѓони, Економско училиште Перо Наков и од гимназијата Гоце Делчев. Она е што е различно е дека учениците од Наце Буѓони, што веќе завршија обука, сега се веќе обучувачи за ненасилна комуникација. Тоа е голем чекор напред, да можат не само да решаваат проблеми, туку да биде одржливост на проектот, да новите генерации што ќе бидат обучувани, веќе продолжуваат да ја шират таа лекција што е научили преку дисеминација, преку пиер едукација за обука, така да веруваме дека Куманово ќе биде град, не само што веќе град на мирот влезен, туку на вистина за модел каде што младите ја креираат самите ненасилна комуникација. Зошто го велам тоа? Сведоци сме после постковид, нели, збориме дека семејно насилство, булинг и многу видови насилства се во подем. Единствен начин да се заштитиме е тоа да научиме како ненасилно да комуницираме, како да бидеме трпеливи, како да се справуваме со стравот, со бесот, со лутината. И техниките, и начинот, и техниките да ги применуваат младите. Секаде, не само во училиште, и во семејство, и во заедница, само така може кругот на насилство да се спречи, да, нели, да тој круг еден застој направиме, да не се шири. Во рамки на проектот, учениците ќе имаат можност да проследат работилници и активности, но и на завршна манифестација ќе можат наученото да го применат во пракса. Јас сум обучувач на оваа работилница, се надевам дека како обучувач ќе успеам да им го приближам сите техники на ненасилна комуникација и решавање на конфликти на оваа група на ученици, дека ќе успеат да ги совладаат техниките за овие два дена како информативно, меѓутоа продолжуваме ние со работилниците и наредните 5 месеци, секој месец по една работилница, за да убаво ги увежбаме сите техники. Се надевам дека ќе им корисат во нивниот секојдневен живот, во опружувањето нивно, и дека ќе успеат добро да ги совладат. Учениците истакнаа дека со задоволство учествуваат во обуката, стекнуваат нови знаења за ненасилна комуникација и подобро разбирање. На оваа обука се пријавив пред се поради тоа што сакам да стекнам нови знаења, да се спознам со нови личности и од тоа да настат и нови пријателства, а утре и да бидам обучен медијатор за ненасилна комуникација. На оваа обука вчера и денес научивме многу работи, пред се јас ќе кажам за како тоа, што е тоа всушност активно слушање и отворени прашања. За активно слушање најважно е пред се да го слушаме соговорникот и да собереме многу повеќе информации за тоа што нас не интересира и да ги добиеме всушност одговорите на прашањата без да ги поставиме. А отворени прашања се прашања кои што се поставуваат од малку поширок аспект и барат поширок одговор. Всушност да не е да или не и да се одговара со повеќе аргументи. Јас дојдам на оваа обука за да научиме како подобро да се однесуваме со другите, како да ги сослушаме, како подобро да комуницираме, и се надевам дека еден ден во иднина можеби ќе бидам и јас да ги обучам децата како подобро, нели, да комуницираат, да бидам медијатор. Пред се на оваа обука научивме за активно слушање и за некои техники на активно слушање. Станува збор за парафразирање, а тоа е
односно да повториме како треба, како некоја личност се чувствува и како таа ги се, да ја помогнеме во нејзиниот проблем. На овој комуникација со други имам можност да слушнам нови работи, нови идеја, нешто што не ми е познато од порано. Проектот со почити разбирање Сдруженијето Доверба започна да го спроведува од 1. февруари, а ќе се реализира до 1. ноември. Кумановската полиција поднесе кривична пријава против 24-годишен кумановец под сомнение дека предизвикал обшта опасност. Според СВР Куманово, на 31 декември минатата година во автолакерска работилница, собственост на АБ по претходна расправија со него и со друго лице, пријавениот со тврд предмет ги скршил прозорските стакла од работилницата, а потоа предизвикал пожар во возилото на АБ. Во Занаечискиот дом вчера вечер беа промовирани романи од кумановката Габриела Давидовска Банич, која што живее и твори во Ровинј, Хрватска. Станува збор за два романа напишани на македонски јазик, «Мајка од магла» и «Умрев за да оживеам». Чекурете храбро без разлика на сите препреки и секогаш кренете ја главата горе, порача авторката. «Мајка од магла» и «Умрев за да оживеам» се двата романа од писателката Габриела Давидовска Банич, кои што беа промовирани вчера вечер во Занаечискиот дом во Куманово. Авторката, која е по потекло од Куманово, а живе и твори во хрватскиот град Ровинј, за првиот роман напиша на македонски јазик «Мајка од магла», вели дека е книга што ќе ве поттикне да размислувате за вредностите во животот, за приоритетите за родителството, за односите со блиските. Книга што мислите дека можете да предвидите како ќе заврши, ама на крај ќе ве остави во шок. Модератор на настанот беше директорката на градската библиотека Тане Георгиевски Христина Алексовска, а промотори на романите беа Весна Алексова, наставничка по македонски јазик, и Десанка Николова, писател. Габриела Давидовска Банич е родена на 12.10.1977 година во Куманово. Од секогаш е љубител на пишаниот збор како читател, а се обидува и да пишува за време на школувањето, поттикнато од професорките по македонски јазик. Подоцна, таа потполно го занемарува пишувањето, иако тоа станува нејзина желба и план. Во 2012 година, поради семејни причини, се преселува во Ровинј, Република Хрватска. При крајот на 2020 година се соочува со својата желба за пишување и 3 месеци подоцна, во почетокот на 2021 година, во издание на издавачката Куќа Реда код Сплит, од печат излегува незиниот прв роман «Храбра кукавица», напишан на хрватски јазик. Самиот роман е всушност еден вид на приказна за една мајка, за незината борба, за незината пожртвуваност во градење на подобра иднина за себе и за своето чедо. Но дали е тоа така? Дали на вистина е така? Романот лично, кога го прочитав, го живее како една златна паричка, наречеме, со две страни. Од едната страна е приказната на една млада мајка, а од другата, истата приказна која што видена преку очите на незиното чедо, на незиниот ангел. Кога следе приказната на една млада жена, на една млада мајка, како што е Јована, не можам да не останам, да речеме, рамнодушна на незината борбеност, на незината истреност, на храброста, на пожртвуваноста, да преземе самата иницијатива за да направи чекор, за да се бори за своите соништа. Романот «Умрев за да оживеам» промоторите топло го препорачаа на сите читатели кои што сакаат да дознаат за храброста на една повредена жена на која е згазена гордоста, но сепак животот го продолжува храбро. Никогаш не дозволувајте болката и неправдата што ви е нанесена да управува со вашиот живот. Чекорете храбро без разлика на сите препреки и секогаш кренете ја главата горе, е пораката од овој роман. Самиот роман е всушност еден вид на приказна за една мајка, за незината борба, за незината пожртвуваност во градење на подобра иднина за себе и за своето чедо. Но дали е тоа така? Дали на вистина е така? Романот лично, кога го прочитав,
Го живее како една златна паричка, наречеме, со две страни. Од едната страна е приказната на една млада мајка, а од другата, истата приказна која што видена преку очите на незиното чедо, на незиниот ангел. Кога ја следев приказната на една млада жена, на една млада мајка, како што е Јована, не можам да не останам, да речеме, рамнодушна на незината борбеност, на незината истреност, на храброст, на пожртвуваност, да преземе самата иницијатива за да направи чекор, за да се бори за своите соништа. Мајка од Магла беше првата книга која ја објавивме и која навистина сме задоволни ние како издавачи, како беше прифатено од читателите. И верувам и читателите се задоволни од тоа, нели, каква е таа книга. И така ја продолживме нашата соработка со Габриела и излезе, нели, втората книга Умрев за да оживеам. Така да романот Мајка од Магла е роман кој е посветен на родителите и на оние кои што родители сакаат да станат, кои имаат намера да станат родители. Но исто така посветен е и за децата, на децата кои влечат трауми од детството. Може некому ќе помогне. Мене ми е многу драго и ја би била пресечна да знам на едно единствено дете да му го промени животот на подобро, јас ке знам дека Бог преку мене ја остварил намерата. Така да, а камо ли на повеќе, а посакувам тоа да бидат повеќе деца. Многу сум среќна, многу сум што се чита и што ми се јавуваат мајки кои добиваат преку него нови идеи и кои што фаќаат некои своји грешки. Што се однесува до романот Умрем за да оживеам, со него имав поинаква идеја. Ги имав тие три реченици у глава, знаев што сакам, меѓутоа некако приказнава ми одеше онака, како чекор пред чекор, ништо спектакуларно, ништо, не знам, премногу мирна приказна за мене таква, некако приказната ми изгледаше премногу мирна. Меѓутоа, кога ја завршив и кога ја погледнав на почетокот и на крајот, сватив дека го направив тоа што сакав да го направам, женава од почетокот на романот и на крајот на романот да не може да се препознае иста, ама не е иста. И двете книги се достапни на сите продажни места на изданијата на издавачката Куќа Збор, како и во библиотеката Тане Георгиевски, каде што читателите имаат можност да го најдат и првиот роман на авторката, напишан на хрватски јазик, Храбра кукавица. Давидовска Банич е автори на романот У свему најбоља животиња. 34-годишен Кумановец бил приведен под сомнение дека по вербална расправија оштетил возило на улицата Среќко Пужаљка, па со тврд предмет го нападнал собственикот на возилото, жител на селото Уминдол. По целосно документирање на случајот против напаѓачот ќе следува соодветна пријава со општи полицијата. Во продолжение преглед и на вестите од Македонија. Министерството за внатрешни работи информира дека по добиените пријави за заканувачките пораки, полициски екипи и антитерористички тимови излегле на терен и по проверките утврдиле дека дојавите за бомби во 18 Скопски едно Прилепско училиште се лажни. За учениците на негубат настава, Министерството за образование и наука вчера им препорача на училиштата да организираат онлайн настава во деновите кога ќе добијат закана за поставена бомба, наместо целосно да ја прекинуваат наставата тој ден. Вчера премиерот Димитар Ковачевски рече дека има интересни првични резултати од истрагата за дојавите, но не откри детали. Како интересен податок што го спомена тој е тоа што била донесена одлука за префрлање на мејл серверите на посебни сервери на училиштата, но новите електронски адреси веднаш биле доставени до дојавувачите. Обвинителството за гонење организиран криминал и корупција оформи предмет по дописот Бојан Јовановски, кој е во затвор. Тој бараше средба со шефот на ово обвинителство да поднесе кривични пријави и да му достави материјали, така наречени бомби, кои, како што рече, сведочеле за висока корупција и криминал. Јовановски бараше средба со Абазиот и, како што вели, само во него имал доверба. Јовановски прво доставил допис до обвинителството, а потоа неговите адвокати го доставија тој допис до јавноста. Во него Јовановски наведува дека има
материјали во форма на снимени разговори, транскрипти, пораки, фотографии и видеа за криминални действија на личности од највисоки државни структури од политиката, правосудството, бизнисот. Инаку Јовановски е во затворот во Идризово. Тој е правосилно осуден на 9 години затвор во Рекет, а уште 9 години е првостепено осуден и за случајот Меѓународен сојуз за перење пари и дела поврзани со измама. Црвениот крст на Македонија соопшти дека се собрани 38 555 000 денари за настраданото население погодено од катастрофалниот земјотрес во Турција и Сирија. Црвениот крст наредната недела ја доставува и третата пратка за настраданото население погодено од земјотресот во Турција. Поради големиот интерес на граѓаните, Црвениот крст ја продолжува хуманитарната акција до 15 март годинава. Сите заинтересирани правни субјекти и граѓани може да донираат парична помош на сметката на фондот на солидарноста на Црвениот крст на Македонија, како и да се донираат 100 денари со повик на телефонските броеви 1434 00 на Македонски Телеком и А1, а може да се донираат и средства во странска валута. Во текот на вчерашниот ден, во период од 12 до 16 часот на територијата на Македонија, спроведена е акцијска контрола на возила, што вршат јавен превоз на ученици, преглед на средношколци, предвлекување во училишта, угостителски објекти и игри на среќа во непосредна близина на училиштата. При контролата констатирани се три кривични дела. При преглед на патничко моторно возило Пежо со винички регистарски ознаки, кај двајца граѓани од Виница биле пронајдени марихуана и таблети. Лишени се од слобода лицата и задржани на понатамошна постапка. Констатирано е и едно кривично дело под член 284А, бидејќи 50 годишен жител на Дебар возел такси возило без лиценца. При контролата санкционирани се 48 возачи поради сторени сообраќајни прекршоци, од кои 12 за возење без возачка дозвола. Времето денеска во Куманово беше сончево со максимална дневна температура која изнесуваше 15 степени и минимална утринска која беше до 5 од степен Целзиусов. За утре метеоролозите најавуваат променливо облачно време со температура која ќе се движи во интервал од 4 до 18 степени Целзиусови. Јас сум Викторија Додевска, а вие го следевте дневникот на телевизија Плус. Имајте пријатна вечер со нашата програма.